Специјалното јавно обвинителство, согласно законот со кој е основано, сѐ уште има мандат. Доколку јавниот обвинител кој раководи со ова обвинителство е спречен да ја извршува функцијата, тогаш Советот на јавни обвинители ќе треба да го констатира тоа и веднаш да определи од редот на јавните обвинители на ова обвинителство в.д. обвинител кој ќе раководи со тоа обвинителство. За тоа има законски основи, бидејќи во Законот за специјалното обвинителство во завршните одредби има одредба која пропишува дека доколку одредени случаи не се поинаку регулирани, се однесува Законот за јавно обвинителство. Во Законот за јавно обвинителство постои одредба во која Советот е надлежен да определува вршител на должноста. Според тоа, мене ми се чини дека доколку специјалниот јавен обвинител не може да ја извршува оваа функција, Советот веднаш треба да постави јавен обвинител од редот на јавните обвинители во тоа обвинителство.